Добро дојдовте на денешната граѓанска средба во нашата општина Центар. Општина Центар е поддржувач на стратегиите за работа на Центарот за слобода цивил и затоа денеска со задоволство сум домакин на овој јавен настан каде што со заедничка инволвираност на сите засегнати организации, институции, поединци и медиуми ќе говориме за важна тема која има цел да го подобри диалогот на заедниците и заеднички да влијаеме за подобро мултикултурно општество. Општина Центар во своето действување креира добри практики и позитивна атмосфера за развој на мултикултурализмот, еднаквоста и недискриминацијата на локално ниво во сите сектори. Позитивен пример е нашата континуирана соработка со граѓанскиот сектор и финансиската поддршка на Сдруженија на граѓани и фондации. Оваа година го зголемивме буџетот, а тоа значи зголемен број на проекти и програмски активности од поширок интерес за заедниците од различни групи на действување. Општина Центар во соработка со Ромскиот едукативен центар и Министерството за труд и социјална политика повеќе од 10 години успешно го спроведува проектот инклузија на децата роми во градинката Раде Јовчевски Корчаген во нашата општина Центар. Инклузивноста во предучилишното образование на дечињата роми во јавните установи уште еден позитивен пример за рушење на бариерите и градење мостови на еднаквост, прифаќање и разбирање на различностите уште од најрана возраст. Во однос на образованието ќе се надоврзам и за нашите заложби за изучување на јазиците на помалите етнички заедници како изборни предмети во нашите основни училишта во општината. Воведувањето на јазиците на помалите етнички заедници има за цел да им овозможи на децата академски да го изучуваат јазикот на националноста на која и припаѓаат, но и да им се даде можност на децата од другите националности да се запознаат со јазикот на своите соученици. Во новата учебна година, учениците од основното училиште Кочо Рацин започнуваат со изучување на италијанскиот јазик и култура како изборен предмет во шестото одделение. Имаме на број околу 110 хигиеничари, 95% од нив се припадници на ромската националност. Нашите заложби се овие граѓани да имаат еднакви права во однос на нивното вработување, здравствено и пензинско осигурување. Во однос на родовата застапеност, општинската администрација има 87 жени во однос на 143 вработени, а во делот на родовата застапеност, јас секогаш го потенцирам и тој дел на раководни позиции кои што го имаат жените во општината, значи ние мажите сме малцинство тука. Имаме 8 основни училишта и 8 директорки. И имаме 3 градинки, односно 11 клонови, каде што секаде се директорки. Така да правата на жените се на многу високо ниво во нашата општина. Општина Центар и понатаму станува општина која ќе негова проекти и активности за сближување и заедништво, проекти за мултиетничка толеранција, еднаквост и недискриминација. Верувам дека денешната дискусија ќе отвори нови можности и нови препораки како да се соочиме со секојдневните предизвици, но и заеднички да најдеме решение за позитивни општествени промени кои ќе влијаат за подобар диалог на заедниците, да работат за подобро утре и подобро иднина. Тука сме да продолжиме и со други проекти, кои што заедно со цивил ги дискутираме и планираме за наредните месеци, како општина се секогаш спремни и отворени да учествуваме и заедно предизвикуваме, односно правиме што поголем број на успешни проекти.